Синдикатот нема време за чекање и донесување на закон за минимална плата бара веднаш, потенцираше денес председателот на ССМ Дарко Димовски. Нашата цел за оваа година е донесување на измена на законот за минимална плата, со која минималната плата нема да може да биде пониска од 60% од просечната плата во државата, со што ќе се обезбеди екзистенцијалниот минимум за најниско платените работни места. Вели Димовски. Како аргумент плюс за итноста на состојбата, синдикатот го потенцира порастот на трошоците на живот и падот на животниот стандард. Сите оние кои се против или го одложуваат растот на минималната плата на 18.000 денари, ги охрабруваме да пробаат еден месец да живеат како 110.000 работници во државата. Потенцира Димовски. Од друга страна, работодавачите имаат други аргументи зашто минималната плата не треба да биде 60% од просечната. Значи, ние не сме за политичко покачување на минималната плата на база некои политички проценки. Туку на база на математика, значи на база на порастот на цените на трошоците на живот, на база на порастот на GDP, која отсликува нашата македонска продуктивност, и на база на порастот на прошни плати во Македонија, кој за овој период доста порасна. Во секој случај, ние сме против минималната плата да биде повисоко 50% од прошната плата. Синдикатот овде манипулира, бидејќи предлог директивата на Европската унија е 50% од прошна плата или 60% од медијалната. Инаку вчера вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битики истакна дека минималната плата ќе се зголеми од сегашните 15.200 на 18.000 денари, но дури откако ќе се постигне договор помеѓу владата, синдикатите и работодавците.